Граѓаните на општина Ѓорче Петров ќе имаат можност да добијат помош од општината при купување печки на пелети и инвертер клими. Со новата мерка која општината планира да ја воведе со цел намалување на загадениот воздух, односно преку субвенции за печки на пелети и инвертер клими. Советот на општина Ѓорче Петров на 20-тата седница донесе предлог програма со која се планираат средства кои директно ќе влијаат на заштита на животната средина, а особено на аерозагадувањето. Па така, од следната грејна сезона се предвидува на жителите од Ѓорче Петров да им се даде шанса и можност да го променат начинот на греење преку стимулирање со субвенција. Како што информираат од општината, за мерката печки на пелети ќе може да се издвои максимум до 30.000 денари, а за средствата за инвертер клима уред би се издвоиле најмногу до 20.000 денари по апликант. Советниците дадоа и зелено светло за програмата со која се предвидува и продолжување на проектот за субвенционирање енергетски ефикасни фасади на стамбени згради, постари од 25 години. Целта на јавниот повик беше општината од својот буџет и Хабитат преку субвенции и евтини кредитни линии да им помогнат на граѓаните за изградба на енергетско ефикасни фасади и покриви на згради. Условите за добивање субвенција кои беа пропишани во јавниот повик предвидуваат општината да партиципира со 30% од вкупната вредност на инвестицијата за секоја одобрена апликација, но не повеќе од 1 милион денари. Според регистарот на згради, на територија на Ѓорче Петров има околу 250 згради, а половина од нив, или 125 згради, може да влезат во проектот Енергетски ефикасни домови. Според усвоените одлуки на Советот, за наредната година се планира и да се доделуваат 10 стипендии за талентирани и надарени ученици. Исто така продолжува и проектот за бесплатна ужинка за првоодделенците, како и бесплатен излет за децата од одделенска настава.